Во исклучително весела атмосфера, каква што знаеја да ја направат ловците и другите присутни, во ресторанот Аледар се одржа овогодишната традиционална ловечка вечер. Вообичаено, на крајот од ловната сезона, ловците ги заокружија ловџиските муабети со добра седенка, со песна и музика и со секогаш возбудливата ловечка лотарија. Во мое име и во името на Управниот одбор на Ловното здружение од Осогово од Кочани, ви посакувам добре дојде на нашата традиционална ловечка забава, организирана по повод добро организираната и успешно спроведената ловечка сезона. Ќе ја искористам оваа можност јавно да се заблагодарам на сите наши лојални членови и на сите оние кои што помогнаа за одржување и работата на нашето ловно здружение. Редовен гостин на ловечката средба е градоначалникот Ратко Димитровски, кој го поддржува здружението на сите организациски и натпреварувачки манифестации. Неизвесноста кој ќе ја добие ловечката пушка како премија на лотаријата беше решена околу полноќ, кога среќата му се насмевна на ловецот Оливер Шахинов. Па веќе 20 години сум ловџија, член на Ловечко здружение Горица од Шишиново. Повеќе пати присутен сум на оваа забава од Ловното здружение од Осогово и благодарност до истото што ми ја додели оваа награда. Инаку, претседателот на Ловното здружение Дени Данев истакна дека зад ловците е успешна ловна сезона и најави дека така ќе биде и во следна.